Апелираме до директорот Живко Пејковски и покрај тоа што се шпекулира дека врз него се врши притисок, закани и уцени од страна на власта, кои што се креатори на ова злодело, да собере храброст и да има доблест да му го дозволи на Љубе Бошковски она што по закон му следува. Односно ослободување, слобода, да се врати во своето семејство, да се врати кај своите сопартици, да се врати на Македонија. Сакам да потсетам дека направивме све, односно ја запазивме процедурата околу обезбедувањето на дополнителните документи од судот во врска со вториот процес Ровер, односно судијата кој што го води тој процес се изјасни дека не постојат пречки господинот Љубо Бошковски да биде ослободен, да се брани од слобода. Потоа, од воспитувачите во затворот обезбедено е позитивно мислење дека господинот Бошковски во текот на издржувањето на својата казна се однесувал коректно и во согласност со законот. Запознаени се сите дипломатски претставништва во Република Македонија, медиумите, ОПСЕ, Хелсиншки комитет. Затоа не ни престанува ништо друго, освен да веруваме дека директорот Живко Пејковски ќе се охрабри и ќе ги повлече вистинските потези и ќе покаже дека максимално се почитува во Македонија демократијата, правото и слободата во Македонија. Слободата за Љубе Бошковски, миленикот и херојот на македонскиот народ во понова историја.